Со креди во рацете децата од средните и големите групи од градинките на јавната установа Мајски цвет во рамките на неделата на детето ги пренесуваа своите замисли и идеи преку цртежи во градскиот парк. Ден на графити го обележуваме по повод неделата на детето и тоа сакаме да го обележиме во соработка со средното училиште Таки Даскалот со учениците од графичкиот смер. Ние секоја година ги обележуваме неделата на детето на соодветен начин, како што ќе биде во планот на воспитно-образовната работа. И оваа година испадна соработка со средното училиште во тој аспект и да му помогнат на децата при цртањето на асфалт. Средношколците ги учеа помалите како да нацртаат основни форми, круг, квадрат, како да бојат и заеднички да го украсат просторот околу фонтаната кај градскиот парк. Локацијата ја избравме бидејќи децата најмногу сакаат во парковите да играат, тука се и нивните најомилени играчки. И избиравме дали да биде во нашиот двор во градинката, на супек решивме тука да бидат, затоа што со родителите тие и ги посетуваат овие места. Така да не е само со родителите да биде посетени и со нас, со кои децата повеќе од денот го поминуваат заедно со нас. Ваквата соработка на средното училиште Таки Даскало и градинките најавуваат дека ќе продолжи и со други заеднички проекти. Во денешниот ден на графити учествуваат децата од градинките Коца Василевска и Качунка.